што нашата прва генерација студенти на Полицијската академија деновиве дипломира во голема троцифрена бројка и со многу висок успех. По тој повод си го враќам сеќавањето на 1. октомври 2004, значи на неполни 4 години понапред, кога се обратив на моите студенти, им кажав дека денес, тогаш, за нив е прв ден од академската година, а за мене беше прв ден да бидам на местото декан на Полицијска академија. Ете, времето помина, времето на жетва сега дојде и таа е навистина богата. И тоа ми причинува големо задоволство. Ние се гордееме со вас, со првата генерација студенти, со тоа што го постигнавте. Се гордееме со тоа што ние го направивме, организирајќи ја наставата. И вие треба да се гордеете, нашата прва генерација студенти, што завршувате Полицијска академија, што како нови дипломирани криминалисти постигнувате одлични резултати. Би кажал уште нешто што би се однесувало на вашите идни работодавачи. Во Полицијската академија се едуцираат кадри за полицијата, но и за други институции кои ја покриваат областта на безбедноста во поширока смисла. За Министерството за внатрешни работи и за одбрана, за Агенцијата за разузнавање, за Центарот за управување со кризи, за Дирекцијата за заштита и обезбедување, за деловите за гранична полиција, финансиска полиција, осигурителните компании, приватните агенции за обезбедување имоти и лица и за други. Би сакал да кажам само уште неколку зборови за предходникот на Полицијската академија, Факултетот за безбедност, кој како високообразовна и научно истражувачка институција беше членка на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје од 1977 до 2003 година. Многу студенти кои го завршиле овој факултет се на видни места во институциите од областта на безбедноста и во јавниот живот. Дел од професорите и соработниците на Полицијската академија се поранешни професори на Факултетот за безбедност или студенти кои го завршиле тој факултет, и тоа представува предност за Полицијската академија. Академија Скопје представува високообразовна институција која што се занимава со образование на кадри од областта на безбедноста. Таа е членка на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски и моментално е во трансформација на Факултет за безбедност. Оно што е особено значено да се каже, тоа е дека оваа високообразовна институција навистина ги следи светските стандарди во областта на едукацијата, а тоа се однесува особено на примената на Болонската декларација и Европскиот кредит трансфер систем. Оно што сме горди и што може да се пофалиме, тоа е начинот на едукација на нашите студенти, кои што ќе бидат дипломирани криминалисти по завршувањето на 4-годишните студии, а тоа е всушност начинот на едукација. Начинот на едукација се состои во она што значи напуштање на екс-катедра систем и воведување на практични обуки, реализација на сценарија, интерактивна настава и се оно што значи практично проучување на материјата која што и теоретски се изучува. Токму поради овој спој на теоријата и на практиката, можеме да кажеме дека нашите студенти по завршувањето на 4-годишните студии се компетентни дипломирани криминалисти кои што можат професионално и одговорно, а се разбира ефикасно, да работат во безбедносните служби во борбата против криминалот. Бидејќи Министерството за внатрешни работи е основач на законот за Полицијска академија, учествува во селекцијата на кадри, односно изборот на студенти кои што ќе студираат на оваа Полицијска академија и ги одобрува наставните содржини, можеме да кажеме дека постои директна врска помеѓу Министерството за внатрешни работи и Полицијската академија и едукацијата на секторот за високо образование. Како што претходно кажавме дека студентите поминуваат еден практичен систем на обука поврзан со теоретски знаења, можеме да кажеме дека тие би биле најкомпетентни лица во однос на другите високошколски институции кои што би можеле да се справат со криминалот.
Како што сите знаеме, ние денеска имаме современи форми на криминал, имаме криминалци кои што се софистицирани во начинот на извршување на делата, а токму овие видови на методики нашите студенти ги проучуваат и во текот на нивното итно работење во било кој од безбедносните служби можеле да го дадат својот голем придонес. И на крај што да се каже за првата генерација студенти, бидејќи ние денеска имаме деновиве завршување на првата генерација дипломирани криминалисти на Полициската академија, можеме да кажеме дека за нивното запишување имаше многу голем интерес и сите оние кадри кои што се селектираа тогаш навистина го представуваа најдоброто од она што можеше да се избере. По завршувањето на 4-годишниот процес на образование, те навистина се стекнаа со знаења, меѓутоа не само со знаења, туку и со компетенции и со вештини кои што ги потврдува преку практичните вежби за употреба на огнено оружје, логорување и така натаму, што значи дека имаме еден заокружен производ, условно речено, кој што би кореспондирал со сите оние современи текови на едукација. Што значи дека зборувајќи за ефикасно извршување на борбата против криминалот, нашите студенти од првата генерација на дипломирани криминалисти, навистина можеме со гордост да кажеме дека ќе представуваат професионалци, ќе представуваат компетентни личности, кои што во било кој од безбедносните структури и служби би можеле многу успешно да ја обавуваат својата работа. Им честитаме на успешното завршување на првата генерација и се надеваме дека и понатаму ќе продолжат да го негуваат оној дух на професионализам, на ефикасно работење во службите во кои што ќе работат во иднина. Јас сум доцент доктор Злате Димовски, професор сум на Полицијската академија и главен координатор за ЕКТС. Би сакал нешто повеќе да напомнам за ЕКТС, принципите на нашата Полицијска академија. Имено од самото формирање од 2004 година, Полицијската академија се вклопи во севкупните процеси кои што се одвиваат на сите високообразовни установи и во тој склоп ги прифати сите одредби од Болонската декларација. Во тие рамки настојувавме уште со самото акредитирање да ги вклопиме сите оние новитети кои што влегуваат нормално во самата Болонска декларација и да работиме согласно принципите кои што ги налага истата. Нормално на тој план немавме многу искуства да искористиме, сите високообразовни установи беа во делот на прилагодување на севкупните наставни програми и севкупните активности. Така да го надминавме онај екс-катедра систем, кој што би го нарекле стариот систем, и се вклопивме во новите процеси. Во тие рамки и новата акредитација нормално бараше да имаме одредени наставни програми кои што ќе бидат едносеместрални и понатаму се вклопните активности на студентите ќе бидат проценувани низ бодови, кои што бодови понатаму ќе бидат валоризирани во нивни активности, во целостни нивни активности, и тој процес ќе биде завршен со завршна оценка, која што пак завршна оценка покасно ќе донесува, ќе носи соодветна оценка која што може да биде издействувана и од континуираниот дел, и нормално доколку одредени студенти го нема таа привилегија, тогаш ќе излезат на самиот испит кој што може да биде во писмена форма и во устна форма. За потребите на реализирање на севкупните активности кои што ги налага ЕКТС принципот, кој што нормално бара одредени поголеми ангажмани од самите студенти и нормално и од самите асистенти и професори, целовремено беа изготвувани, односно за секој семестар беа изготвувани соодветни водичи кои што беа во рамките на информативниот пакет кој што го имаше Полицијската академија за секоја учебна година, а додека водичите беа за секој семестар кој што наидуваше. Во самиот почеток отидовме на востанувување на одредени принципи кои што беа универзални за сите професори, односно за севкупните наставни програми,
Меѓутоа, спецификите на наставните програми налагаја да мора да се изнајде одреден модус каде што самите професори ќе имаат дадено поголема слобода околу моделирањето на севкупните активности кои што ги бараат од студентите и во делот на одредување кои се задолжителни, а кои се алтернативни активности на самите студенти, кои што ќе бидат земени во обзир за реализирање на завршната, односно за формување на завршната оценка. Во тој дел, нормално дека се даде алтернатива и сега веќе самите професори одредуваат одредени активности, посебни активности кои што ќе ги ценат, нормално не излегувајќи од оние задолжителни кои што се дадени во рамки на правилниците и водичите за ИКТС, за примената на ИКТС и нормално дека самите бодови се унифицирани и за одредени активности имаме подеднаков број на бодови за сите наставни програми кои што ги имаме на нашата полициска академија. Морам да се пофалам дека на ниво на интегрираниот универзитет Свети Климент Охридски во Битола, во чии рамки сме ние, имавме доста добра позиција во делот на примената на ЕКТС и при самото формулирање на новиот правилник бевме како група повикани да учествуваме активно во донесувањето на новиот правилник и нормално добар дел од нашите принципи кои што досега ги имплементиравме се опфатени во тој дел. Понатаму да споменам дека сега сме побогати, нели, претходно спомнав дека сме побогати за едно искуство и мислам дека наредните генерации со добро оформени правила на игра и правила на студирање ќе може студентите на многу подобар и порелаксиран начин да го оформуваат, односно завршуваат своето образование во рамки на болонскиот процес, кој што нормално дека и понатаму ќе се развива во одредени рамки. Значи, во рамки на Полициската академија екзистираат пет катедри, како такви, тоа се катедрата за криминалистички науки, катедрата за обшествени науки, катедрата за кривично право и криминолошки науки, понатаму катедрата за безбедностни науки и катедрата за полициски науки. Во рамки на секоја катедра екзистираат, односно мора да постојат раководна структура, тоа е раководителна катедра и секретарна катедра. Понатаму во тие рамки екзистира и координатор кој што е катедарски координатор за ЕКТС, за примена на ЕКТС системот и нормално дека со одветен број на професори опфаќа секоја катедра согласно подрачјето кое што го има согласно наставните програми кои што ги предава на нашата полициска академија. Најнапред да кажам дека многу ми е драго што студентите се одлучија да прават документарен филм за полициската академија во Скопје. Документарниот филм би требало да покажи каква е институцијата, на кој начин кадрите се оспособуваат за работа во безбедностни служби, во безбедностниот сектор во Република Македонија. Исто така, посебно ми е драго што сум во прилика јас да можам да кажам неколку збора за полициската академија. Со оглед на фактот дека сум еден од основачите на првото средно училиште за внатрешни работи на Македонија, кое почна со работа 1971 година, на почетокот од декември месец, со мало закаснување. И второ, тоа училиште од 71 до 74 година се афирмира како училиште кое не само што е равно со другите средни училишта во Македонија, туку дека со многу нешта ги надвишуваше другите училишта. По завршувањето на Средното училиште за внатрешни работи, првата генерација покажа дека има меѓу нив извонредно талентирани ученици кои би било неправедно да можат да, или да мора да останат само на полициска униформа како позорникари или обични, како би рекле, полицајци. Во рамки на институцијата наша функционира и криминалистички музеј. Добро е да кажам неколку реченици дека криминалистичкиот музеј пред 20 години беше во рамки на Министерството за внатрешни работи. По моја инициатива
го префрливме овде во, во институцијата на факултетот за безбедност во посебни простори наменети за за таа потреба. И можам да кажам дека криминалистичкиот музеј во, во нашава институција во времето беше најдобар криминалистички музеј на Балканот. Во него има има експонати и примероци кои што се видливи како траги од, зло, од злодела и така натаму, како траги на, на, на средства со кои се извршени тие злодела и така натака, но има едно огромно богатство, околу 5000 предмети во фасцикли сместени од, од действија или, или случаи во Македонија. Тие би требало да служат за истражувачка работа и за анализа на овие негативности и кривични дела во Република Македонија. Значи, нашиот музеј би требало да биде во функција на едукација на кадрите и во функција на вежбање за анализа и истражувачка дејност. И штета е ако не се користи за таа намен. Ова институција за која сега зборувам, тоа е Факултетот за безбедност и обштествена самозаштита, функционираше активно до 95-та година. 95-та година имаше заклучок дека би требало да се укине, со тоа што треба да продолжи да работи за оние кои беа веќе студенти во ТЕК. Но за среќа, во 2005-та година се формира ова сегашна институција, Полицијска академија во Скопје, и практично и професорите и студентите Полицијската академија е сфативме е сфаќаат како продолжување на таа традиција од Факултетот за безбедност и обштествена самозаштита. Во времето додека функционираше Факултетот за безбедност, доста наши ученици магистрира, докторира и бе избрани за професори. Така да во Полицијската академија сега еден дел од професорите се оние кои завршија во рамки на Факултетот за, за безбедност. Формирањето на Полицијска академија во Скопје мислам дека е настан од посебно значење за Република Македонија. По осамостелувањето на Република Македонија 1990 година, очигледно мораше да се случат крупни, големи промени и во политичкиот систем, и во економскиот систем, во својинските односи и така натаму. И сите овие промени кои настанаа после 90-та година во поранешните социјалистички земји, апсолутно детерминираа потреба да се воспостави нов современ безбедносен систем и во тој нов современ безбедносен систем да се утврди еден посебен систем за образование, за едукација на тие кадри. Значи, Полицијската академија во Македонија би требало да сватиме како високообразовна институција која требаше да разреши или да реши еден голем обштествен проблем за Македонија, да се оспособат во неа кадри кои ќе бидат спремни да се спротивстават на сите деструкции во Македонија и од, така да кажем, национален карактер, оние деструкции што се случуваат во Македонија и оние кои што се случуваат во обкружувањето на, на Македонија или во Европа и пошироко. Ти меден мирно, надесно рани се. Мирно, во парови преброви се. Први, втори, први, втори, први, втори, први, втори. Први, втори, први, втори. Во две редици престрави се. Во една редица престрави се. Надесно. Во две колони престрави се. Во една колона престрави се. Налево круг. На лево круг. Мушка позиција 3. Репетирај, провери, заклучи.
Нека ви се оружјето. Вишта опозиција 3. Репетирај. Провери. Мир. Стоп. Наде. Стоп. Вот две колони. Престрои се. Стоп. Машини чекора. На. Пред. Thank you.
Земя! Колега, щити! Идвам!